Жителите на село Габрово добија нова улица. Вчера и денес се асфалтираше улицата која беше најавена од страна на градоначалникот на општина Делчево, господин Дарко Шехтански, а како приоритет за асфалтирање на улица во село Габрово ја избраа жителите преку местната заедница. Се асфалтираа во должина 275 метри од улицата со широчина од 3,5 метри. Вкупниот профил во широчина на улицата е 4,5 метри со половина метар земјена банкина од двете страни. Е, тоа што пред десетина дена го најавивме, денес се остварува. Асфалтирањето кое што беше најавено, го гледате денес, така да ние своите ветувања ги остваруваме. Асфалтирањето на улицата, значи целосната решавање на финансиската конструкција е од општина Делчево, а самиот избор која улица да биде во село Габрово е од приоритетите кои што самите жители на селото ги имаат доставено. Така да изборот е нивен. Станува збор за улица која се протега на потегот лево од селската џамија, долж селскиот ендек кој создаваше проблеми на жителите. Сега задоволни што конечно и овој крај од селото доби асфалт. Това е големо значење, това е многу убаво за нас, за младите ош поубаво, а и за старите арно. Виж, ќе турме асфалт, ќе си одиме убаво. Кал газевме до сега, а са нема да газиме. Како не е убаво? Се е убаво. За нас е одлично тука, Петка, ние сме пензионери, так сето викнеме на вртата. Ако не е асфалтот, неќе да дојдат, там до мосто идешеме. А са ќе дојдат до тука. За нас е арно. А има коџак куќи од тука нагоре се се повеќе млади. Неженени, има и женети. За мене е Петка. Петка и за моето внуче маленкото. Те и са шета тука. Чека асфалт. Знаат, а сиромашни сме, ама здравје нека ни е. Ако сме сиромашни. Оно ми шатка туа милото внученцето. Оно ми даде на храброст. Еден живот продолжи. Градежните активности за улицата во село Габрово ги изврши градежна фирма по пат на јавна набавка. Пред два дена, остварувањата на општина Делчево ги осетија и жителите на село Разловци, кои добија асфалтна улица на сред село.